дикая брата. Ой, природа без народ имал толку страдања во минатото, од римско, од турско, од балканските војни. Па ќе се прашате и мене да се драги читатели, како обстанал. Вие треба да знаете, ајдемери, овие луѓе, македонци, се вечни, како што се вечни нивните маки и страдања. Со други збори се да речи, македонците се подсврзни, се исто како и железно, да го против, топиш и го топлиш, толку пройде станува цврсто и се чевиш. Затоа! Во интерес на нашето челичење обвинување, подадете си грациите едни на други, побарате ни вашите собраќи и браќи од Австралија и Европа, влезете во овој Македонски светски конгрес за со, бидејќи с наши пари бе разделени, пак со наши пари, но за наш интерес да се обединиме. А понатаму со Господова воља и заповед, ќе ги отвориме границите на Балканот, каде што Македонија ќе служи како јамбуто на разговор, туку како една врска меѓу сите до сега стари народи, од типот на Бенелукс и по демократски пат, да ги отвориме границите на нашите разтурени чеда Божески посадат проговите на нивните мрати деноци и праденоци, да може како цивилизиран народ да комуницираме со сите соседи во интерес на мирот на Македонија, на Балканот и во Европа. Со надеж дека не ќе дозволиме да ни го менат името, гледајќи вас како сте патриотски настроени, да ни живее нашиот вечен македонски народ, да живее нашата Македонија. Желбите на нашето народ от Пенинска Македонија во Америка и да ве поздравам от нашето народ, кој сака своите брати по цел свет да има дружност со нив и да се тажат и да се обичат и да се гордеат со сите македонци, кои сме пръснати по цел свет. Искам да пренеса и под ќе сонувам за секоја изгорена и уништена македонска душа. Секоја ноќ ја сонувам Македонија на белата куга во Солун, загледана во белото море, како ги чека своите големи синови Филип и Александар,
та ја испадат од овој голем срам во која турна комунистичките предавници. Секоја ноќ ја сорувам Македонија на белата кула во Солун. Како гради голема гемија од коските на своите мртви војводи за големите погоди на идните поколенија. Секоја ноќ ја сонувам и си велам, еј, види Македонија, некогашна води славна империја, распослана на половина планета, од Пела па се до Персија до Индија, а денеска патната на колена, да ги молиш оние што ги описмени, што ги научи да кажуваат А и П. Тие хуни што се јазеа по трвјата, додека Тимор и Македонија словеше и глаголеше, тие хуни и диви племења што се јадеа меѓу себе и што го виштеа ангелот, додека ти ги зографуваше боговите, на патната на колена, ни денеска да ги молиш за 200 километри квадратни. Секоја ноќ ја сонувам, а кога се будам, зад мене почнува смртта, пред мене ништо друго. Исус Христос ме сонува на своето распетие, пелин Божје, свиско грозје, лицето ми е пейсаж со боја на буники. Зад мене една распарчена Македонија, пред мене подвижен гроб, се постила векот пред мојот ом, како батанија од тешка скрама, со сета крв на едно линденско воздание. Ме депнат кроволочните делегати во Париз, Копенхаген, Страсбург и Женева, со куршути веќе запонени во моето срце. Атина, поампирани воздишки за смртобудно будење ми праќа, во Софија мрачен танц на мачки душоштерни ме чека, Белград, Вардарска баровина ја сака, а јас веќе знам, нема што да изгубам, од ништо нема да се плашам. Нека лае Европа во песни хорови, никој ништо нема да ми земе, од и утре ништо ќе немам, сам ќе бидам, последниот македонски анархист, сам со ветрот на ова тромеѓие, на ова македонско распетие. Јас што сакам да изменам се, народ, граници и чемер. Јас што сакам не само Вардар,